Вести на Слободна ТВ. Процесот на скринингот што започна на 15 септември со Европската комисија се одвива позитивно со голем ангажман од делегацијата на Република Македонија. И тоа е долг процес кој бара вклученост на сите министарства, изјави денеска шефот на делегацијата на Европската унија во земјава Девид Гир. Евроамбасадорот оцени дека постои огромно партнерство во текот на скринингот, но нагласи дека тоа е долг процес кој бара голема работа и голем ангажман од страна на сите министарства, така што наскоро ќе дојде и времето кога Министерството за животна средина и просторно планирање исто така ќе треба да се вклучи во него. Гир појасни дека скринингот почнува со така наречените темели или основните вредности на Европската унија, кои што ги покриваат владењето на правото, доброто владење, реформите во јавната администрација и менаџирањето со јавните финансии. Ние како влада се боревме да оствариме две битни цели. Да си оствариме нашата надворешна политичка цел за членство во Европската унија, за да не остане таа само на хартија и само во теорија, и втората е да си го заштитиме нашиот идентитет како македонци кои говорат македонски јазик, изјави денска вице-премиерот за европски прашања Бојан Маричич. Тој нагласи дека не треба самите да се закочиме себе си по прифаќањето на францускиот предлог, односно по преземањето на обврската за внесување на бугарите, хрватите и црногорците во Уставот, па затоа е важно и опозицијата да биде вклучена во преговорите. Маричич ги повика во МРДПМН да ја разбира тежината на овој процес кој е неповторлив. Според Маричич, кој воедно и главен преговарач на земјава со Европската унија, внесувањето на бугарите во уставот со државски не би требало да биде проблем, бидејќи нашиот устав познава повеќе заедници со сите нивни права, а тоа го имаат кажано и неколку политичари од МРДПМН. Маричич смета дека консензусот за наше членство во Европската унија треба да се обнови и дека не би било фер кон граѓаните ниту па кон државата да се блокираме самите себе си, бидејќи како што рече досега, и онака доволно чекавме, бевме блокирани и имавме пречки. Веб страницата на Министерството за образование и наука се уште не е во функција откако на 9 септември беше хакирана. Во изминатите 12 дена таа е целосно исклучена и до неа нема пристап. ОНМОН велат дека се работи на нејзино повторно активирање, но не прецизираат кога се очекува. Беше соопштено дека страницата била нападната од грчки хакерски тим NetWatchers. МОН тогаш соопшти дека е во комуникација со Националниот центар за компјутерски инциденти при Агенцијата за електронски комуникации, каде што е пријавен случајот и од каде очекуваат, со подршка на МВР, да се преземат конкретни активности за пронаоѓање на локацијата и изворот на нападите. Во меѓувреме, IT службата на МОН со подршка од надворешни соработници презема действија за зајакнување на безбедноста на веб страницата, пошто повторно ќе биде активирани, соопшти МОН на 10 септември. Министерството тогаш укаже дека нема потреба од грижи за наводно преземање бази на податоци на граѓаните, затоа што на веб страницата, како што беше соопштено, не постојат такви позадински бази и таа има само информативен карактер. Во меѓувреме, информации за активностите на Министерството може да се следат на неговата Facebook страница. Министерството за труд и социјална политика соопшти дека со септемвриската пензија околу 330.000 пензионери во државата ќе добијат повисоки пензии за 6,8% согласно новата методологија воведена со последните измени во Законот за пензијско и инвалидско осигурување кои стапија на сила во март 2022 година. Усогласувањето ќе се врши два пати во годината, односно во март и септември, што значи дека ќе ги следи промените во двата индекси за усогласување. Споредбено со просечната пензија во јули 2002, која изнесуваше 16.348, а со усогласувањето од 6,8% во септември 2022 година изнесува 17.422 денари, што е за 1074 денари повеќе. Во долго очекуваното обраќање до јавноста, рускиот претседател Владимир Путин објави делумна мобилизација во земјата со цел да се зголеми бројот на војниците во војниот конфликт во Украина. Во обраќањето што го пренесе руската телевизија Прва, Путин изјави дека делумната мобилизација се однесува на резервисти со воено искуство, кои, како што најави, ќе поминат низ претходна воена обука. Путин рече дека го потпишал указот за делумна мобилизација кој ќе започне денеска.
Над 300.000 резервисти ќе бидат мобилизирани за да се борат во Украина, изјави рускиот министер за одбрана Сергеј Шојгу, кој на руската јавност и се обрати веднаш по обраќањето на Путин, рече дека оние што ќе бидат повикани ќе поминат воена обука пред да бидат распоредени. Русија во Украина се бори против Западот и, како што рече, речи се целата сателитска мрежа на НАТО работи против Русија во Украина и Украина се повеќе користи западно оружје за да напаѓа цивили. Тој тврди дека Русија е загубила 5937 луѓе во специјалната воена операција во Украина, додека пак Украина половина од својата армија. Руската мобилизација беше предвидлив чекор што ќе се покаже крајно непопуларен во јавноста, оцени украинската влада, додавајќи дека ова потврдува дека војната не се одвива според плановите на Москва. Како што додаваат од Киев, Владимир Путин очигледно се обидува да ја префрли вината за почетокот на неиспровоцираната војна со Украина на Западот. Западните држави ја осудија одлуката на Москва за мобилизација, оценувајќи дека дополнителниот број војници е знак за руски неуспех. Многумина западни политичари сметаат дека прогласувањето на мобилизацијата ќе предизвика големи немири во Русија, особено откако на брзина мобилизираните лица ќе се вратат од Украина. Ова беа најновите вести на Слободна ТВ.